Јавните политики се еднакви за сите и тука нема нееднаквост. Мит. Во многу случаи јавните политики се засноваат на потребите на оние кои традиционално се носители на одлуки во сите општествени сфери, а повеќето од нив се мажи. Токму затоа јавните политики честопати не ги земаат предвид различните потреби и интереси на жените. Очигледно, ваквите одлуки во врска со јавните политики и услуги може да доведат до несоодветни решенија и несоодветна распределба на јавните ресурси. Затоа, креирањето на политиките треба да се заснуваат на родова анализа, која ги идентификува разликите меѓу жените и мажите во однос на нивната релативна позиција во општеството и распределбата на ресурсите, можностите, ограничувањата и моќта во даден контекст. И на тој начин ги обезбедува потребните податоци за да се вклучи родовата перспектива во политиките, програмите и проектите, а со тоа овозможува и развој на интервенции кои ги задоволуваат различните потреби на жените и мажите.